Il grande scrittore italiano Italo Calvino. Темата на предавањето е врската помеѓу големиот италијански писател Итало Калвино и одржливоста. Одржливоста е тема и на вогодинешната недела на италијански јазик во светот, која што се одржува секоја година. И покрај тоа, оваа година се прославува и 100 годишнината од раѓањето на писателот Итало Калвино, така што во оваа прилика ја обележуваме и таа врска помеѓу писателот и оваа тема. Итало Калвино не живеел во пренаселен град како Њујорк, меѓутоа има живеено во Париз и градовите на неговиот живот се Торино, Париз и Санремо. Санремо, градот во кој што се одржува фестивалот, таму има поминато голем дел од детството и од раната младост. И тоа што е карактеристично за Санремо е што шумата и морето се многу блиско и во таа прилика има поминато многу време во природа, шетајки се низ шумите и во близина на морето и токму тоа и мотив на голем дел од неговите дела. Впрочем, голем дел од неговите романи се местото во кој што се одвива дејството на неговите романи е токму во природа. Ликовите се качуваат на дрво, се шетаат и така натаму. Тоа е таа врска, покрај тоа не треба се заборави дека и роден е во Куба. И тоа во бидејќи родителите биле ботаничари, односно биле раководители на Институтот за ботаника во Куба, па така и покрај нив исто така се врзувал со оваа тема. Калвино секогаш зборува за прогресот во позитивна насока, меѓутоа во исто време ги потенцира и проблемите од друга страна. Не испушта прилика да ги потенцира и проблемите на современото живење и нечовечните аспекти на животот во големите градови. Јас се радувам што сум прв пат овде во Штип, иако веќе имав можност да се запознам со квалитетот на професорите во Македонија преку соработката со Универзитетот во Скопје, со Катедрата за италијански јазик и книжевност во Скопје, меѓутоа еве и во оваа прилика го потврдувам тоа што се однесува до наставниот кадар во Штип. Сметам дека соработката е многу важна, таа може да се оствари и во рамките на Еразмус. Во овој случај амбасадата е исто така вклучена во воспоставување на оваа соработка, меѓутоа важно е понатаму да се воспостават и нови договори и да се прошири и прилики за, односно, италијанскиот јазик и култура може да се изучуваат и тука и во Италија, и важно е понатаму овие соработки да продолжат, да има постојана, да има постојани активности меѓусебни и сето тоа да дојде до крајните корисници, односно да se podobrat competenzite na studentite. Ma innanzitutto l'ambasciata d'Italia, così come il nostro Ministero degli Affari Esteri, pone... Соработката помеѓу Универзитетот Гоце Делчев и Амбасадата на Италија, односно Министерството за надворешни работи и меѓународна соработка на Италија, веќе подолго време соработуваат. И Амбасадата и Министерството обрнуваат многу внимание на наставата по италијански јазик, се обрнува многу внимание и се работи многу на вклучување на италијанскиот јазик и во основните училишта. Токму на оваа тема се одржа една конференција оваа година за тоа кои се можностите за изучување на италијанскиот јазик и нели што добиваат крајните корисници исто така. Инаку со големо задоволство може да потврдам дека изучувањето на многу нивоа е подобрено во последните години. Постојат повеќе соработки со универзитетите во Италија, се нудат стипендии и тоа не само од државата, туку и во рамките на поединечните региони во Италија, кои што возможуваат на нашите студенти да стапат во врска со универзитетите во Италија, да соработуваат и на тој начин да се подобри уште повеќе изучувањето на италијанскиот јазик и италијанската култура. Ова е настан кој што е во рамките на 23-тото издание на италијанската недела на јазикот, кој што го промовира Министерството за надворешни нени на Италија заедно со амбасадата на италијанската амбасада во Скопје. Ние практично имаме чест, нели, да го слушнеме професорот Капуто, кој што ќе ни раскаже за неговите дела, професор практично кој што доаѓа од Универзитетот Тор Вергата во Рим, и кој што ќе ни раскаже денес за делата на Итало Калвино, еден од најпознатите италијански писатели, и ќе ни раскаже токму за концептот на одржливост во самите овие дела.
Зошто е особена, од особена важност, нели, промоцијата на италијанскиот јазик, на италијанската култура и воопшто на развивање на соработката помеѓу универзитетот, нашиот универзитет Гоце Делчев, со други универзитети и со италијанската амбасада? Пред се затоа што живееме во еден свет, нели, на постојани врски и потреби од комуникација со Италија, со Република Италија и со сите останати универзитети, веќе имаме воспоставено долгогодишна традиција. Тоа го прави на пример не само катедрата за италијански јазик и книжевност, нели, туку и универзитетот воопшто и другите факултети и единици во рамките на универзитетот. Ги негуваме нашите соработки преку разни проекти, преку учество на разни конференции, преку покана на професори како што е денешното, нели, на наши, да речеме, наши настани или пошироки настани и слично. И едноставно, нели, сето тоа е во насока, повторно ќе речам, и за едно поголемо зближување во тој европски единствен образовен простор, меѓутоа и за побрз процес на европска интеграција, не само на универзитетот, туку и на државата. Така што од особена важност не е, нели, да ја негуваме таа меѓународна соработка. До сега имаме склучено па повеќе договори за меѓународна соработка, дали се тоа билатерални договори или пак Еразмус договори со други италијански универзитети. Од она што можеме да кажеме од правниот факултет, на пример како професори со на правниот факултет, имаме склучено особено договори со од Кампања, од со Ориентале универзитетот, од Луиджи Ван Вители, со Салерно универзитетот, но исто така и со Болонја, со Алма Матер студирам од Болонја и со бројни други. Така што, нели, работка да ја промовираме не само исклучиво во делот на италијанскиот јазик и културата, туку буквално во сите сфери и полиња на интерес, меѓу кои исто и одржливоста, за кој што зборува, нели, одржливиот развој, за кој што и денес ќе говори професорот Капуто.